Вака, синоќа фолклорната група Копачка, село Дранче од Делчево, го прослави прогласувањето на Орото Копачка од страна на владата на Република Македонија, чија одлука гласи за духовно-културно добро Копачка традиционално оро од село Дранче, Пијанички регион, за културно наследство со особено значење. Иако требаше Орото Копачка да се изигра и со дефилени зграда од Делчево, поради невремето што во тој момент го зафати градот, овие традиционални играорци од групата Копачка тоа го покажаа во салата на основното Офтинско училиште Ванчо Прке. Во Копачката насапувам, још со дедо Митко кога беше имал скоро на 20 години. И да играм во Копачката со Лодравче од 75 година панаваму. И стално ода по... Бех и по другите држави, по Бугарија, по Србија, по Хрватска се водил, из Македонија скоро ни се сите градове. Пожелувам на младите луѓе кои сакаат, кои го сакаат фолклор од Пијанечко, да дојдат, да се учленат и да го продолжат традицијата, да продолжат на Копачката, да не сгасне, тој е бисер на Пијанечки фолклор. Јас сум Ана Алексовска, имам 11 години и сум најмладиот член во фолклорната група Копачка село Драмче. Задоволно од високото признание на владата и Министерството за култура за Орото Копачка, се и раководителот и председателот на групата Копачка, каде без нивниот досегашен труд Орото немаше толку силно да се разигра низ државата. Денот 8 август, кога е владата на Република Македонија донесе одлука за признавање на Орото Копачка како национално културно наследство, за нас е од големо значење, бидејќи мислам дека, колку мене ми е познато, друго наше македонско оро не е прогласено од владата на Република Македонија за национално културно наследство. На прагот сме да се искачиме до највисокото признание што може да го освои едно оро, а тоа е негова заштита и признание како нематериално културно наследство на човештото, за кое треба да се одлучува на 21. ноември оваа година во Париз. Заштитата што денеска ја прославуваме доаѓа уште од 2010 година, иницирана од ова здружение, што покасно си зеде за задача фолклорната група Копачка да ја регистрира како засебно правно лице и да си функционира засебно. Ова што се случи денес, всушност што го прославуваме денес, е од исклучително значење за фолклорната група Копачка, зашто на државно ниво ова е едно најголемо признание за негувањето на изворниот фолклор. Копачката од село Драмче Делчево, најбрзото и најдинамичното пијанечко машко оро, Република Македонија со оваа одлука е првенец меѓу најзначајните традиционални вредности на нашиот народ. Ова е вредност и придобивка и за пијанец, која мора да се надградува и во иднина.